Прво нешто што треба да го поседува еден доктор, тоа е знаење, стручност, одговорност, но исто така многу е битна човечноста и хуманоста. Низата е долга, но ова спрема мене се најбитни нешта кои треба да ги поседува еден доктор. Кога спомнавме, стручноста е на пиедесталот, без оглед, без разлика дали станува збор за приватно или за јавно здравство. Да се менаџира една ординација гледајќи од страна е едноставно, но да се биде постојано во нејзе, да се примат голем број пациенти, бара да се постават стандарди. Стандарди кои треба да ги практикуваат и применуваат вработените, но исто и јас како менаџер. Бара да се развие еден пријатен дух кој ќе ги привлече пациентите, но бара исто така многу големо знаење и постојана надоградба. Низ годиниве откако сум собственик и откако ја водам приватна ординација, научи за да успеш треба да бидеш трпелив. Не само према пациентите и соработниците, но исто така и према вработените. Да го ставам собственото име бара и те како голема одговорност, бидејќи постојано ги слушам зборовите на моите родители, немој да дозволиш да се извелка твоето име, бидејќи тоа е твојот идентитет. Од тука потекнува и одговорот на вашето прашање. Многу често знам да кажам дека не постои пишана судбина, туку иднината ние сами ја пишуваме и сами ја кроиме. Така се водам и во мојата кариера и во приватниот живот. За да успееш, потребно е пред се многу учење, многу надоградување и многу работа. Треба да имаш идеја, треба да имаш сон, цел и да се бориш да го оствариш сето тоа во животот. Така ги учам и собствените деца. Но работејќи во пракса видов дека животот знае да биде и како суров, но само за оние кои не сакаат да се борат, само кај оние луѓе кои не се спротивставуваат, не се охрабруваат. Затоа многу често знам да им кажам на моите пациенти кога треба да им саопштам една тешка дијагноза, а тоа дека не треба да престанат да се борат, дека треба да гледат и да одат само напред, бидејќи лекот на секоја сфера од животот е обкружување тука кај нас. Животот ни е таков како што ни е мислата. Успешна жена е она жена која верува во себе, верува во својата моќ и верува во своите способности. Успешна жена е она која е оптимиста, која е доволно мудра да го смени она во животот во кој е најдена во моментот, а која не е задоволна. Но исто така верувам дека позади секоја успешна жена стои маж која мотивира, која потикнува и ја поддржува да ги оствари и да ги исполни своите соништа.